Утре, значи 20. и 21. ќе се организира дводневен сајм под наслов Созвездие, на кој ќе бидат предмет на продажба книгите од проектот Звезди на светската книжевност и 130 тома македонска книжевност. Во сабота веќе има промоција на книга. Од понеделник, па во текот на целата недела, во сите основни и средни училишта, како и на филолошкиот факултет, ќе имаме представување на библиотеката со едни мали мини сајми.